Власите, како што се водат во Уставот на Република Северна Македонија, или Армањ, како што се познати, се еден од најстарите народи на Балканот со свој јазик, култура и традиција. На 22 мај 1905 година султанот Абдул Хамид Втори го потпиша декретот Ираде, а на 23 мај министерот за правда и култура Абдурахман Паша испраќа писмо, тескере, до патријархот во Константинопол, со кое го известува за Ирадето и го опоменува да не ја попречува богослужбата во влашките цркви, како и образованието на влашки јазик во нивните училишта. Во Република Македонија се слави Националниот ден на власите по предлог и одлука на Лигата на власите во 1990 година на 9 декември, каде што се одлучи Национален ден на власите во Македонија да биде 23 мај, а за прв пат се прослави во 91-та година на 23 мај на влашките гробишта во Битола, каде што се големите кинематографи Јанаки Милтон Манаки почиваат. Денеска, 23 мај 2025 година, одбележуваме еден јубилеј од 120 години од нашето постоење како официјален народ, како посебен народ на овие простори, со истите права и обврски кои што ги имаат и сите други етнички заедници кои што живеат на овие простори. 23 мај е многу значаен за влашката етничка заедница, народ кој и ден денеска создава историја не само за себе, туку и за своите соседи, народ кој подарил безброј научници, хуманисти, политичари, филантропи, народ кој и ден денес гради и активно учествува и придонесува во социјалниот, општествениот и политичкиот живот на секаде каде што живее. Затоа 23 мај се смета за национален ден на сите власи во светот. Нека ни е вечен празник.